Значи, сакам да потенцирам дека за нас е убедливо најважно здравството за сите граѓани, меѓутоа го гледаме и онај економски момент, затоа и сега кога имавме дел на ребаланс, кој што го носеше владата, бидејќи собранието не функционира, да заштитиме дел од капиталните инвестиции кои што се исклучително важни за овој период. Секојдневно носиме мерки, односно уредби со законска сила, на кои што на одреден начин правиме олеснување. Конкретно ќе го земам мојот ресор кој што го предводам, значи во изминатиот период донесовме одредени одлуки во делот на транспортерите, во делот на олеснување на сертификатите со кои што работат, исто така делот на меѓународниот транспорт е комплетно исклучен од полицискиот час од почеток, така да онај делот на превоз на стоки и услуги апсолутно движи. Во делот на градежништвото исто така продолжување во делот на лиценците на градежните компании, се со цел да навистина, иако и за нив не постои забрана во делот на работата, да овозможиме да овој период го заштитиме целосно здравството, меѓутоа и до толку не биде оштетена економијата. И затоа ние ќе продолжиме во таа насока.